Dobar den od mene, Silvana Pavlovska. Se nadam da ste dobri. Denes je 24. dekembri. Današnjava emisija je otvorivme so jedna pesna ispejana od Vaska Ilijeva vo duet so Nikola Karev. Како што ви ветив минатиот пат, денес ќе го објавиме вториот дел од Четивото Пиринска Македонија. Денес, дело на Димитар Митрев, насловено Пиринска Македонија, како дел од нашата програма посветена на македонската книжевност и историја. Спомнав минатиот пат дека насловот Пиринска Македонија денес не значи Пиринска Македонија денес, туку она време кога ја пишувал книгата Димитар Митрев. Тоа не значи дека некои од случувањата што се случиле тогаш, во тогашно време кога писателот ја напишал книгата, не се случуваат денес. Наспроти економското заостанување на Пиринска Македонија, потврдено со официјални податоци и со текстот на една пропагандна брошура, во издание на Националниот совет на Отчествениот фронт, никако не престанува пропагандата за некакво стагнирање во економскиот развиток на Народна република Македонија. Во политички говори што се држат ни цела Пиринска Македонија, се разнесува крилатицата на тамошната благосостојба и за немаштијата на вардарските македонци. Систематски се премолчуваат резултатите на изградбата кај нас, а се тврди дека како последица од крахирањето на системот на работничките совети и неуспехот на нашата политика на село, македонското стопанство назадува од година во година. Самата таа пропаганда наметнува известно најелементарно споредување. Да ја наведеме состојбата во Народна република Македонија во поглед на инвестициите во земјоделството. Последните 10 години таа изнесува 31 милиарда динари. Тоа значи дека кај нас во една околија во големина околу Пиринска Македонија се инвестирало преку 6,4 милиарди динари, додека во Благоевградскиот округ таа сума, како што видовме, изнесува 3,4, односно 1,9 милиарди динари. Или, што е исто, кај нас на еден жител доаѓа 22.794 динари инвестиција, тоест 1,8, односно 3,3 пати повеќе од колку во Пиринска Македонија, каде што инвестициите во земјоделството изнесува 12.322, односно 6.878 динари по жител. Во поглед на индустријскиот развиток на Народна република Македонија, треба прво да се рече дека денес бројот на индустријските работници е зголемен за близу 47.000, тоест е 6 пати повеќе во однос на 1939 година. Во 1957 година ние веќе имавме 9 фабрики со под над 1000 работници, а 21 фабрика со по 500 работници. Тоа доведе до брзиот развиток на градовите каде што е изградена таа индустрија. Во Народна република Македонија се изградени 70 нови објекти. Тоа се крупни, модерни предпријатија кои значително ја изменија структурата на населението. Индустријското производство денеска е за 6,9 пати поголемо во однос на 39-та година. Поделни индустријски објекти пак имаат важност за целокупното југословенско стопанство.
Инвестициите вложувања за индустријскиот развиток на Народна Република Македонија во последните 10 години, значи 49 до 58, изнесува 1114,9 милиарди динари. Тоа значи дека на една околија во големина околу Благоевградскиот округ е инвестирано 26 милиарди динари, место 9,9, односно 5,6 милиарди динари во тој округ, или што е исто по 85.180 динари по жител кај нас, т.е. 2,4 или 4,2 пати повеќе од колку во Пиринска Македонија, каде што инвестициите во индустријата изнесуваа по 35.309, односно 20.061 динар по жител. Димитар Митрев ни дава доста бројки овдека. Веројатно интересно за оние кои што се занимаваат со бројки. За да се укаже на понатамошните индустријски перспективи на Народна Република Македонија, нема потреба да се редат сите објекти што ќе се градат во блиска иднина. Достатно е да се рече дека секоја од нашите 7 околии ќе добијат по неколку големи индустријски објекти, а особено за останатите реони во Кумановската и Охридската околија, спрема кои се води специјална политика, како што воопшто се води во сета земја во однос на заостанатите републики. Тоа е основен принцип на југословенската национална политика. Еден пример, Народна Република Македонија доби од Федерацијата 80 милиарди динари наменски инвестиции за стопанска изградба без враќање. Освен тоа, на редовните конкурси Народна Република Македонија има извесен приоритет. Не е потребно по сите овие изнесени податоци за двата дела на Македонија да се заклучува дека тие одразуваат две различни политики, два различна односа спрема македонскиот народ. Излишно е да се нагласува и тоа дека во едниот од двата односа не се избришани остатоците на полуколонијализмот. Јасно е, националното изедначување на пиринските македонци со бугарскиот народ, овој најнов момент во официјалниот курс на БКП, не е придружен со ефектот на економско изедначување. И сепак, ништо не им пречи на факторите што не го решаваат проблемот на пиринската економска заостанатост, да се покажат необично загрижени поради назаднувањето на слободната македонска држава. Се дојде до таму што членот на Политбирото на ЦК на БКП Димитар Ганев во својот говор по повод годишнината на септемвриското востание одржан во Разлог 1958 година, значајна година, величејќи ги успесите во изградбата на Народна Република Бугарија, се обиде и да пророкува, цитираме, ќе дојде тој прекрасен ден кога населението од онаа страна на границата ќе дојде овде да се научи како да се излече од немаштината и ќорсокакот во кој го фрлија сегашните југословенски раководители. Крајот на цитатот. Меѓутоа, без скрупулозноста на тоа пророкување не се простира само на економски план. Во истиот говор проговорено е и она познатото, но уште посилно акцентирано, цитирам, во Вардарска Македонија, многу и многу се оние што се чувствуваат бугари. Но никој нема право и не сме да каже дека е бугарин. Југословенските власти настојуваат со сите сили да го принудат македонското население да ги прекине сите врски со сето она што е бугарско и со сето она што го врзува во заедничка историја со бугарскиот народ. Во тоа е емотивната заднина на економскиот ќорсокак во кој е фрлен македонскиот народ од другата страна на границата. Границата е таа која му пречи на Гане во остварувањето на вековниот сон на великобугарскиот шовинизам. Тоа е врвот до кој по толку
perturbaciji i metamorfozi dostigna stavot sprema makedonskoto prašање во врвовите на БКП. О тој врвти е што беа повикани од Јорѓе Димитров да работат така што да не остане ни помен од великобугарската идеологија, денес и вршат помен на истата таа идеологија. Но им даваат помени на оние носители на таа идеологија што својата ведност кон неа ја платија со цената на собствените животи. Сосема така, зашто она што е цитирано од разложкиот говор на Димитар Ганев е обичен плагијат од органот на царедворските демократи. Термин со кој пропагандистите на БКП го ословуваа некогаш опозициониот лист Знаме. Во бројот на тој лист од 11 јануари 1947 година и во статија со сугестивен наслов «Внушение за родоспничество» се наоѓа изворот на тој обичен плагијат. Цитираме. И ако емигрантите македонци бараат да бидат признаени како малцинство во Бугарија, тогаш зошто не изјават барање да бидат признаени за национално малцинство и бугарите во Македонија, како што е признаено српското, грчкото, турското, албанското и циганското малцинство. Не мислат ли тие дека еден ден тоа прашање може да го подигне Бугарија? Толку повеќе што тоа се однесува не на емигранти, туку на натурални жители на Македонија. Крај на цитатот. Пишувачот на тие редови, Александар Гиргинов, кој поради директорството на истиот вестник, го докрајчи својот живот со Софискиот централен затвор, најмалку верувал дека од БКП, против која беше управена неговата статија, ќе се постави прашање токму во формата какво што тој си ја представуваше. Неговиот еден ден, зборовите се во наводници, по 11 години стана Ганевиот прекрасен ден. Но пак пред 11 години ќе се сретне во работническо дело од 16 јануари 47 година статија под наслов «Против авантуризмот и провокациите», во која се вели, цитираме, «Како втора национална капитулација во надворешната политика на отечествено-фронтовската влада, опозицијата го смета тоа што владата ја призна македонската нација. Ние прашавме, пошто тогаш политиката на Петков, Лулчев и другите се разликува од политиката на цар Борис, Филов и цанковистите од времињата пред 9. септември 1944 година. Ако опозицијата не го признава постоењето на македонската нација, тогаш по логиката на нештата таа го одрекнува и правото на постоење на Народна република Македонија. Таа ја одрекува и Федеративна Народна република Југославија. Не е ли тоа вистинска провокација спрема нашиот братски словенски сосед? Дали опозицијата не се обидува макар и во прикриена форма одново да ја воскресне политиката на великобугарскиот шовинизам и авантуризам која ја погреба 9. септември, а која и нанесе толку зла на бугарскиот народ. Крај на цитатот. Одговорот е даден во строгоста на санкциите со кои беше скршен грбникот на истата опозиција. Но, мина време, дојдоа ново создадени ситуации се создаде нова логика на нештата, која си го присвојуваше за себе она што беше обвинение за другите. Во потрагата за заедничка историја на македонците и бугарите, дефинитивно се утврди и заедничкото гледиште по македонското прашање, заедничко помеѓу бугарската буржуазија и раководството на бугарската комунистичка партија. Кругот на една политика се затвори. И во тој затворен круг, борбата против великобугарскиот шовинизам, за која со сета своја енергија се залагаше Ѓорги Димитров, премина во времето на сегашноста во борба за великобугарскиот шовинизам. Тој премин стана денешна логика на нештата во односот на денешна Бугарија спрема денешна Македонија, пишува Димитар Митрев,
Проблемот за националниот развиток на македонците од Пиринска Македонија е непосредниот повод за таа најнова ново создадена ситуација. Трајните великобугарски неизживелици доведоа до нерешавањето на тој проблем, а неговото нерешавање до прераснувањето на неизживеалците во целосно вживување со великобугарскиот шовинизам. Овие дитирамби за единствената судбина на бугарите и македонците во Бугарија директно го подпираат остварениот дел на една империјалистичка суштина против која постои документација во историските анали и на самата БКП. Токму во тој поглед, јасно се беше искажал некогаш ЦК на ВМРО, Обединета, кој се ногеше под непосредното раководство на ЦК и БКП. Така, во резолуцијата за состојбата на Македонија и задачите на ВМРО Обединета, која ја објави македонско дело, број 185 од 34 година, помеѓу другото се вели: бугарските шовинисти ја експлоатираат сродноста на македонскиот јазик со бугарскиот, изјаснувајќи дека се македонците бугари и по тој начин сакаат да го оправдаат владењето на Петричкиот крај и анексионистичката политика во однос на сета Македонија. Крај на цитатот. И денес, кога не може да се побегне од вистината за денационализаторско статус кво во Пиринска Македонија, создадено по собствена волја, лидерите на БКП прибегнуваат до класичната неодржливост на одбраната под пат на напад. Во врска со тоа, ке приведеме еден подолг цитат од статијата «Националистичка критика», објавена во 1958 година во Зборник во Историскиот институт при БКП. Цитирам. Во двете југословенски статии, Нова Македонија од 23 март 58 година и НИН од 33 1958 година, обновена е и развиена една стара претензија на некои скопски и белградски националисти, претензијата да му се признае на населението од Пиринскиот крај статус на национално малцинство во Бугарија, територијално и правно тоа да се оддели. Претензија што ја изразуваат двата југословенски вестника е во врска со една друга претензија, со онаа за оцепување на Пиринскиот крај од Народна република Бугарија и за неговото присоединување кон Народна република Македонија во Југославија. Тоа е еден дрзок националистички истап, непријателски кон нашата земја. Во рефератот на Енчо Стајков нема зошто да се зборува за македонци во Бугарија и тие да се третираат како национално малцинство. Населението во Пиринскиот крај ги има сите права и слободи што ги имаат бугарските граѓани. Бугарскиот народ не го одделува од себе и тоа не го одделува од него. И тоа не се одделува од него. Нема никаква причина да се создава статус на посебно национално малцинство за населението од тој крај. Тоа оделување би било вештачко. Тоа би значило да се создава разлика каква што не постои. Во Скопје и Белград треба да сватат дека населението во Пиринскиот крај има подруга судбина од населението во Вардарска република Македонија. По 9 септември 1944 година се премавнаа сите политички и социјални пречки што го оделуваа македонското население од бугарското. Старата заедница на бугарите и македонците од времето на борбите за црковно и политичко ослободување уште пред 1877-1878 година беше одново воспоставена. Да се создава сега статус на национално малцинство за населението во Пиринскиот крај, значи вештачки да се создаваат национални разлики и поделби. За тоа не постојат никакви причини, освен ако каква причина не се сватат националистичките желби на некои југословенски политичари. Помеѓу населението на Пиринскиот крај и бугарите нема разлика со јазик, култура, стопанство, нема правни и национални разлики. Да се пресадува во Пиринскиот крај полусрбскиот литературен јазик кој се фабрикува во Скопје, значи да се врши притисок на населението од овој крај. Тоа е крај на цитатот.
Delovite od ovoj tekst koji aludira na nekakva teritorijalna pretenzija sprema Pirinska Makedonija se 100% konstrukcija. Konstrukcija i deka se toa poznato je od tekstovite na dvete spomenat jugoslovenski statiji vo koji se zboruva isključivo za premočuvanje to vo referatot na Enčo Stajkov na postojenje на македонското малцинство и на неговата состојба во Бугарија. Произволности од таков вид се пресметани исклучиво како средство за обесилување на ефектот кој во јавноста го предизвикува токму стварните територијални претензии во говорот на Димитар Ганев. Во тоа е неодржливоста на одбраната преку напад. И не е тешко тоа да се протолкува. Меѓутоа, тешко е да се протолкува она што е најавување пред светот на една дефинитивно завршена асимилација. Како да се сфати отвореното задоволство поради брешењето на сите разлики помеѓу бугарите и македонците во Бугарија по 9. септември 1944 година? Како да се сфати тоа дека од висината на тој самопризнаен рекорд, визијата на рекордерите се шета низ слободната македонска земја, ветувајќи го на нејзиниот народ оној прекрасен ден кој би бил уште еден рекорд? И сето тоа е уште потешко кога се знае дека асимилацијата на еден народ е еден невозможен чин, дека во тоа не успеале ли ни најретроградните денационализатори, дека историјата на народите не познава случај на асимилиран народ. Ете, вели авторот, токму тоа се прикажува како собствено дело во собствените текстови и пред собствениот народ, кој пак во минатото на својата собствена судбина тешко ја доживеа великобугарската трагична игра со судбината на македонскиот народ. Со тоа тешко чувствување за реализацијата, реализираната немоќ на бугарската комунистичка партија да се покаже како таква и во однос према националноста на еден братски народ. Ќе завршиме оваа книга, која е еден скромен принос кон расветлувањето на клучните моменти во борбата на пиринските македонци за национално ослободување. Ете, тоа беше вториот од два дела, четиво посветено на Пиринска Македонија денес од книгата Пиринска Македонија на Димитар Митрев, дел програма која што е посветена на македонската книжевност и историја која што по големиот дел оваа година ја објавуваме за вас, почитувани гледачи и слушатели. Следниот пат ќе продолжиме со следното четиво, содржано во книгата, чиј наслов е Јане Сандански, доследен стратег на македонската самостојност. Значи, Јане Сандански, доследен стратег на македонската самостојност. А јас сега ќе се обидам повторно да ви ја пуштам песната што ја слушнавме пред малку, Васка Илиева и Никола Бадев. Па сушност изгледа ќе биде некоја друга песна, просто ќе реклами. Овој пат ќе го слушнеме Александар Стариевски, Учиме мајко, карај ме. За тоа сте најдобро.
zelena, lilijana tenka visoka, lilijana sitem bosilo. Lilijana jedna na to teach you how to confidently attract the women that you really want. Neblagodaram za vaše vnímanie. Už tej našej sestre nesmiem ju odtať. Sej najdobro odnesi vám na papierska. High-quality girlfriend, fast.